Синоќа на полноќ заврши рокот за собирање потписи за независни кандидати за градоначалници и советнички листи за локалните избори закажани на 17 октомври. Во подрачната канцеларија на Државната изборна комисија во Кочани има пријавено две листи за независни советници, предводени од Аки Акиов и Венко Крстевски, и по еден од останатите општини Виница, Чешиново, Облешево и Зрновци. Синоќа на полноќ истече рокот за собирање независни листи за кандидати за членови на совет и градоначалници на општините. Со тоа можеме да заклучиме дека во Кочани се собрани две потписи за две независни листи за кандидати за советници. Едната листа носител Аки Акиов и другата листа носител е Венко Крстевски. Во општина Чешиново Облешево има исто така една независна листа за кандидати за советници со носител Франческо Наков и во општина Зрновци има исто така една независна листа за кандидати за советници со носител Владо Ристов. Во општина Виница има една независна листа за кандидати за советници со носител Сејдо Салиов. Во тек е рокот за увид во избирачкиот список кој ќе трае до 9 септември на полноќ, а до тогаш граѓаните ќе можат електронски да проверат дали ги има на избирачкиот список и во кое избирачко место ќе гласаат. Продолжува рокот за јавен увид кој што ќе трае до 9 септември на полноќ. Апел до граѓаните кои што првпат го остваруваат правото на глас да се проверат, значи имаат можност електронски од дома, лесно, едноставно да се проверат каде ќе го остварат своето право на глас, поготово, значи, како што рековме, оние кои што првпат ќе го остварат правото на глас, како и оние кои што направиле некаква промена на личните податоци, дали станува збор за презиме или место на живеење, значи, навистина е потребно да се проверат, да знаат каде ќе можат на денот на изборите да го остварат правото на глас. Што се однесува до советничките листи на партиите, рокот за поднесување трае до 11 септември.